Денес се одржа 44-тата седница на Совет на Општина Прилеп, која што можам да ја поделам на два дела. Првиот дел имаше формално-правен карактер, на кој што беа избрани и верификувани мандатите на новите два членови, колеги во Советот на Општина Прилеп, тоа се Влатко Петковски и Миријана Конеска. Ја користам оваа прилика да им честитам и да им посакам успешна работа во рамките на Советот на Општина Прилеп, кои што го надополнија местото, после кои што се ослободија после одржаните парламентарни избори во Република Македонија, каде нашите досегашни колеги Дејан Продановски и Билјана Кузмановска станаа пратеници во Законодавниот дом на Република Македонија. Исто така и ја користам оваа можност да им честитам и нив и да им посакам успешна работа во рамките на Парламентот на Република Македонија. Исто така, на оваа седница, во рамките на овој формално-правен дел, беше избран и нов претседател на Советот на Општина Прилеп на предлог на кандидационата комисија. Бев избрана јас како нов претседател на, или да го користам родово сензитивниот јазик, нова претседателка на Советот на Општина Прилеп. Како претседателка на Советот на Општина Прилеп, во иднина, со чесност, посветеност, работа, пред се почитувајќи ги законите, Законот за локална самоуправа, Деловникот на Општина Прилеп и Статутот на Општина Прилеп и сите други закони кои што се дел од актите и одлуките кои што ги носиме при самиот совет, можам да кажам дека ќе наметнам еден засилен тек на активности, се со цел проектите кои што ги имавме ветено во 2021 година, да можеме да ги доведеме во една крајна фаза, а поголем дел се надевам дека ќе ги видиме и целосно реализирани. Она што го кажав и во мојот говор е тоа што дека јас како долгогодишен советник во Советот на Општина Прилеп, еве и 2,5 години во рамките на овој совет, навистина имам увидено некои работи, посебно во рамките на урбанизмот, кои што сметам дека може да дадат многу поголем резултат, доколку многу повеќе се вложи во тој сектор, се со цел Општина Прилеп да има поголем економски бенефит, или со други зборови, јас како што велам, да обезбедиме сигурни финансиски средства за буџетот кои што ќе произлегуваат токму од урбанизмот. Јас верувам дека и нашите сограѓани, посебно бизнис секторот, очекува заживување на урбанизмот и мој фокус и предизвик во овој период или мандат од година и пол како претседателка на Советот на Општина Прилеп, навистина ќе биде да го заживееме урбанизмот и да ги видиме ефектите од истиот.